Христијан Мицкоски го крчка вториот ешалон. Се очекува заменик министрите следната недела да влизат во собранието, а веќе се дефинирани и одредени директори на јавни предпријатија. Според информациите на телевизија 24, поранешниот градоначелник на Прилеп Маријан Ристески најверојатно ќе биде заменик во економија и труд. Ѓоко Велковски се споменува за социјална политика. Зоран Димитровски од Демократски сојуз на Павле Трајанов во МНР. За заменик во екологија се споменува поранешната пратеничка Ане Лошковска, додека пак во МВР Мухамет Амети од Демократското движење на Изет Меджити, а Калтрина Зеколи во транспорт. Елфете Исмаили од крилото на Арбен Таравари ке седне во заменичкото место во одбрана, додека пак Флакрон Беджити во земјоделство. Алтернатива веќе објави дека во образование заменик министер ке биде Лузи Малију, а во спорт Сафија Садику. Според информациите на телевизија 24, пак најсериозен кандидат за директор на ЕСМ е поранешниот министер за одбрана Зоран Конјановски, за јавното предпријатие Државни патишта Куце Трајановски, а за железници Синиша Ивановски.